Ај пак да се јавам, Сашо се јави. Вистина се јави. Секој ден гледам некои постови, се воцираат спомени за стариот скопски живот, како се живеело порано, убаво, какви журки имало, каков лагоден живот. Пуни сме биле пари, безбедно било во градот. Од други градови од Југославија у 90-ти доаѓале кај нас да се журкаат, па тоа се раскажуваат митови, па старите скопски легенди вака, старите скопски легенди онака, па овие се легенди, оние се легенди. Овој беше скопска легенда, скопска фаца, урбана фаца. Овој не беше урбана фаца. Уствари, многу од тие урбани фаци, како да ви кажам, беа џанкери и пијандури, ама ајде сега. Да не им правиме никаква реклама, ни лоша, ни добра, ама сакам да кажам дека од Скопје се прават многу позитивни ликови. И многу позитивни митови. Кои што не се така реални. Сакам да кажам, драги мои Скопјани и Скопјанки, дека Скопје, вакво какво што е денес, прави само несреќни луѓе. Сите на грб носиме некој, поточно некој, во глава имаме некој суеверен, религиозен, малограѓански морал, кој што е спиритус мовенс на овој град. Што е моделот, еве така да ве прашам, за успешност во овој град? За популарност голема во овој град? Еве, кажете, размислете. Да ви давам време да размислите, а ја ќе кажам. А вие размислувајте у меѓуредови. Значи, моделот за успешност и популарност во овој посран град ви се тајкуни, кои што се збогатиле на несреќата на другите, така што ги оставиле сиромашни. Значи, пари, политичка моќ, жени, швалерки, викендици, големи сметки во банка, скапи коли, курви кои што се продаваат за, нели, инфлуенсерки на оној каталог за проститутки наречен Инстаграм или не знам све како се вика, тие тиктокови, миктокови. Значи, моделот за успешност кај жените, не знам, да може да се продае добро, има развиено цврсто верување дека ако веќе ја даде сливата некому, дека тоа треба добро да го наплати, например, макар едно станче од 70 квадрата, колица од некои 40-50 илјади евра, може и кабриолет после што да е. Е, тоа ви е парадигмата за успешност во факинг посрано Скопје, ако некој не знаеше и ако некој прави митови дека Скопје не знам шо и така натаму и така натаму. Значи, вечното незадоволство на богатите, на буржуазијата во овој град, знаете кој е? Да бидам побогат бе од комшијата. Чека, ми ѕвони некој. Да бидам побогат од комшијата. Да имам поголема куќа од комшијата на Водно. Поголем телевизор. Поскупа кола. Тоа ви е вечното незадоволство на скопската буржуазија. Е, тоа ви е моментот кога несреќата станува прва дама на градскиот живот. Ко Клинтоница, рецимо. Значи, сите ние, овие Скопјаниве, така да кажам, успешни, познати, си ја носат несреќата со себе ко прва дама. Е, јеби га. Тоа ви. И сите патат за добар глас, да имаат добар глас. Добриот глас е втора татковина на скопската елита, така да кажам, во наводници. И сите веруваат дека зад добриот коњ се кревала прашина. Шие му га џура. Дечки, у град на копитари најчесто се крева прашина зад најлошите, зад кецарошите, зад оние кои што ништо сами у животот не направиле, туку секогаш имале зад него некој си успешен, моќен татко, мајка, баба, дедо и така натаму и така натаму. Затоа, бе, не паламудете за Скопје, бе. Скопје ви е една огромна селјачана, ја да ви кажам. Ај се гледаме во некоја друга прилика, у врска со некој друг циркус. Чао!